По десети јубилеен пат во Прилеп започна Прилеп Џез Викенд, но поради новите протоколи истиот за прв пат нема да се одржи на летната сцена на Домот за култура, туку на малата сцена во затворен простор и без публика. За љубителите на џезот, фестивалот ќе се емитува во живо на социјалните мрежи. Организаторите велат дека на овој чекор се одлучиле од една страна да се запазат мерките, а од друга страна пак да не се прави никаква поделба кај публиката. Годинава фестивалот нуди интересна програма која што беше креирана тргнувајќи од мисијата на фестивалот, која што е поддршка на македонската џез сцена. И секако во комбинација со протоколите заради COVID-19 немаме многу гости од страна. Инаку изминативе 9 години Прилепскиот џез викенд беше домаќин на многу балкански па и европски џез музичари и е позициониран на картата на значајни музички манифестации не само во Република Македонија, туку и пошироко во регионот. За музичарите кои што се дел од овој фестивал, пандемијата делувала на различен начин, но најмногу им недостасува тоа што своите дела не можат да ги представат пред публиката поради целата оваа ситуација. Немам желба да создадам нешто или да направам ако знам дека немам каде после тоа, на пример, да вежбам и вежбам, вежбам, вежбам и после тоа треба негде да го отсвирам тоа, кога немаш издувен канал кај да се изразиш, се затвара у тебе, така да секако неубаво влијае, мислам дека комплетно на сите се. Друга страна па, ова интересно време беше оваа пандемија, поради тоа што имавме доволно време овака да се посветиме на попродлабочено размислување, а и инспиративно на некој начин и доста интересни дела, доста интересна музика настана за време на оваа пандемија. Реков, се надевам ќе добиеме повеќе шанса да ја презентираме, пошто од една страна ако правите музика или создавате нешто што мислите дека е интересно, секогаш ова е добро тоа да се представи адекватно. Фестивалот оваа година го отворија Кантон 6, а потоа настапија Летечки пекинезери. Во наредните денови ќе се представат Такси Конзилиум, Тони Китановски и бендот Панда 5, Tribute to Jazz Messengers и Сајага квартет заедно со Јуре Пукал. Оваа година Прилеп Џез Викенд нуди и квалитетна оф програма. На 29 август на локалитетот Врбјанска чука кај селото Слави, публиката ќе има можност да го проследи перформансот Ѓубоња Амбиенс.